Северна Македонија се смета за земја на потекло, транзит и крајна дестинација на жртвите на трговија со луѓе. Наместо светла иднина, таа знае само за солзи. Не зборуваме за бројки, зборуваме за животи. Наместо добро платена работа, тој доби лажни ветувања. Не е приказна, нивната судбина е тешка, а иднината неизвестна. Наместо ранец полн со книги, таа доби невестински фустан. Пораката е јасна. Внимавај, стапица е. Стави крај на трговијата со луѓе. Побарај заштита и пријави.